Стара црква лево, туј право е. И овој право. Ово испод. И исподелено. Јави се, драги. Јави се, те викам, ова ли е тоа? Еве, од десна страна. Идам да видам што се случува и ќе ти се јавам. Дојди овде. Ајде, горе. Завршено, локализирате? Да, оваа страна е локализирана на куп. Значи, вие сте кумановска бригада, а? Да. Браво, дечки. На кај Белјаковце само горе. На таму бевте, а? Оваа е од овој ден се локализирана цел ден. Одлично. Поздрав. Овај треба да горе. Овој довезенце е све ова. Довезенце, овој све завршено. Кажи ми, куќи кај не изгорено во овие села, имате информации? Значи, овдека има пчеларни горе изгорен. Само се поздравам со пријатели, луѓе, шефови главни. Добри сте? Јас сам Дацко, претседател на местно заедница Довезенце. А, драго. Борба е било, еве, неколку дена. Хеликоптерот дали помогна? Хеликоптер сак дојде и гаси на крај денеска. Иначе понапред да беше, ќе спасеше и Липат, не Липат изгорен скроз. Цело, цело. Само овој дел е изгорен, вака? Овдека проблем имаме од позади е Белјаковци. И значи таму имаме колеги и од там горе и се спушта на куде куќе. Сега ми с нима не сме у контакт. Е, сега имаме од таму изгледа има војска, не знаеме што има со нима. И од тука има многу куќе. И он знае убаво да ви објасни. Че драге, такој ли е? У 40 сите? Да. Колку рековте? Три куќи денеска? Три куќи и фарма со крави и свињи. Стефи, ти снима. Кој е ова село? Довезенци или тоа Четирковци? Кој е Довезенци? Довезенци. Ово е Довезенци, ово е Довезенци. Не, ова не е било. Ово е Клечовци, луѓе. Ово е Клечовци. Ово е Клечовци. Ово е Клечовци. Ово е Клечовци. Да видиме само на слика. Ајде, дојди да видиш на видео. Јовиц, ти го знаеш. Го знаеш. Погледај. Тоа е Клечовци, значи. Клечовци. Добро, бе, како гори? Што? Зошто гори? Опа, највише од струјата. Ево, ово е од електрична енергија. Стефан Цеков. Старо, овој споив се ветар. И споив се жици. И сврли искру доле, колку треба на трава се запали. А има и што нема дожд, нема ништо. Инсталација е Те ако да се пак распали. Многу заостарена. И натаму прети ли опасно? О, еве го, тука е. Него се распали. Аха. Се распали овој. Па еве, овдека имаме и министри, и Не, не, тоа е под контрола е, та има луѓе, контрола, да, има луѓе, има луѓе. Го контролираат. Има и пут, туј нема толку опасност. Горе има, позади ридат има опасност да се префрли таму. Значи, куде има Белјаковце не знаеме како е. Од позади рид не е. Белјаковце, манастир, натаму иде се. Ама нема дојава за таму. Аха. Белјаковце, Клечовце, Довезенце, Мургаш. Хеликоптерите таму иде угасат. Чекај, док се слушам свога дечка. Што бемо и вчера, вие му тумчие горе. Добро. Прошел огањ скроз горе, по Зеленацот тук. Добро. Прошел е огањ и гори натаму, а тоа е Белјаковце и вика изгоримо живи. Ама тоа е Белјаковце, таму има и војска, и армија има. И наши у Белјаковци има и армија, и специјалци. Чекај да се чуе с колега. Како се оди до таму? Значи, од овдек може и да искочи, не? Може со совијата, не. Па таму имало и војска, има и полиција, има и све. Таму има секој. Не, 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 збору за Белјаковце. Оставија луѓе таму, вие со тој. Ај чуј се со овие твои. Хеликоптерот стои. Секторот за операција. Напред. Побаре. Да знае работата што Се збореше за координација, треба да се кажа на страна. Знаем за сите хеликоптери. Стефи, што? Тоа се таму. Те ги они таму со Абе, имамо ли некоја горе да га чуем? Ако не да појдеме. Нивете гори доле према Ѓурев. Не, овој ќе го угаси, овој огањ, овој. Брче? Аха. Добро, ајде, има овдека пожарна, има овој прашуе што да направи, како, значи, од јаме угоре, гори нагоре. Добро. Готово, тој ти иде угоре. Ајде, само штракни. А? Поврзан си со Артур, ме слушаш? А, добро. Ај на обична линија, на обична линија. Во Довезенце сме со Артан Груби. Па вие како отидоа со вакви коли до таму? Кој? Со мали коли, викам, како отидоа? Че па и многу поризично. Може в ноќе да лети, може да помогне. Не, не, нема хеликоптеро Европа кој гасне ноќно време. Расчистите го тоа. Значи, само хеликоптерите на армијата се тешки и брзо загреват. Имавме две критични ситуации, не треба да ни падне хеликоптер. Че има 2 тона и брзо загреват, има таму, пошто се руски специфични, не знам во кој дел, брзо ја качува температурата на ујото. Фактички негде таму 12 сат до кај 4 они не смеат да летат. Над 37 степени, тоа мора да го знаете. Многу бараме, многу имаме барање за хеликоптер. Градоначалник ќе му се запали и прво бара хеликоптер. Нема хеликоптери. Турција нема. Ердоган денес кажа дека ова е катастрофа и дека е најголеми пожари во историјата на Турција откако постои државата. Па не е само, но видиш ти, Турција, Македонија, Грчка, свугде гори. Значи, ние машки одработивме и вие, алал да ви, еве, донесе одлука по 10.000 денари. Ама не значи дека така ќе остане. Ова вие што го направивте е херојство. Само да кажа, ќе ја направиме. На нас ни треба опрема и камион. Ово е од 86. И уште еден имам од 2009 и од 71 теренски. Други се све ФАП-ови. И еден имам, да, и еден имам навални од 2009, да. Да те расположам, да те насмеам, па ќе продолжам. Абе, со овој ли што го има снима? Горо црево некој имаш и да извадемо гориво. Да, пошто? Ко джип да дадемо на луѓе да тера камион. Ќе ни донесе Ќе ни донесе, ќе ни донесе, ќе ни А? донесе. А, ако Ќе ни донесе командир наш. Ќе дадемо црево, црево не е проблем. Ако нешто треба, тоа со возилата ќе се обидеме во следниот период да го решиме, ова е голема лекција за нас. Ево, не. Се изгори ми, црква горе се изгори. Знам го, ова на интернет кружи, тоа го знаемо за ФАП. Јасно ни е, и ние имамо такви да ги Ние имамо и ролет, не, Али барем да пробамо да ги смениме. Ова е прилично моторно. Горе, горе, горе. Ово е 86. Ајде, горе, па горе. Али добар е. И тоа е донација од Франција. Сега видете овамо за горе, за Белјак. Кажете за утре што ви треба. Дај гориво ако дојде да го Команд, драге, командир ни донеса. Слушај, командир го води работа, он ќе ни донесе, од тут има екипе. Дали нас ќе не повлече, па други ќе прати од тут, тој не знаеме, пошто и ми сме од Еве како да горе, тоа е мотовчије горе према Јасно ми е. 15 минута не ми се јавља. Ево на. Значи, приоритет овој би знало што би знало. Овој би знало што би знало. Значи да се пушти струја, да се пушти тие екипе, да мрежу и да се смени бандере, да се смени тој. Иначе све зависимо од тој. Башче да навади, стоку да напои. Ајде, ајде, се јавам за кратко. Хеликоптери нема, ноќно време нема хеликоптер, секој ден. Морам јас со Видете, па још еден пут ве замолуемо да дојде екипа од Евана, значи струја да се постави. Тој ќе зборам ја. Нека направат тампон зона, нека има Ти можеш, верувам во тебе. Друго, оно би знало што би знало, штета овој. Ти си мој ученик, ајде, дај се гледаме за кратко. Не ви трошиме. Има, има. Само еден момент, те пуштам на спикер да те слушнат луѓето, повели. Да, ќе ги враќам. Те слушат, повели. За четирце чекам, нема никој таму, освен нашите, ќе се јавам на градоначалникот и ќе му кажам дека ќе ги повлечем, нема веќе таму никој. Ама, слушај, ама овде треба максимум, значи луѓето нема струја, треба најбрзо што може. За тоа колку време ќе ви треба приближно? Ама тие најверојатно ќе ги пратам тука во Зубрица, во тука уште активно, 2-3 дена, 10 дена. Едно прашање само да Ај, само еден човек сака да праша нешто, повели, праша. Директоре, Јовица Божиновски од село Довезенце. Од едната страна на селото може да се пушти струјата, а овамо од другата страна на Крива река, од лева страна изгорено е трафо, изгорен е 50 бандери има, а од другата страна Ета, кој директор? Тоа ве замолуваме, значи, да ја пуштите. Најбрзо што може, директоре, пошто луѓето се во многу лоша ситуација. Дај видете утре, ако можете, таа левата страна, пошто таа е исправна, треба само да се пушти струја, да се провери. Да. Струја ако нема, ни вода, ништо нема. Немамо воду, нема. Ни вода, не може да се избања, ни вода не може да се напијат. Стока не може да се напои, има. Вода нема. Океј, во ред, те чекам сабајле, јас сум тука. Ајде, поздрав, се слушаме, чао. Благодарим. Хвала. Ајде. Ако нема струја, ја вака работам директно, значи, и слушате сега колку ќе успееме, ама барем таа левата страна, ако е функционална, утре да ја пуштам. Пријатно, се гледаме, се најубаво. Пријатно, поздрав. Ајде, дечки од Црвен крст, поздрав. Поздрав.